Добар ден. Денес до Државната комисија за спречување на корупцијата поднесовме барање за покренување на иницијатива за поведување на постапка против Гордана Јанкуловска. Имено, Гордана Јанкуловска, како именуван функционер на владата на Република Македонија, согласно членот 34 од Закон за спречување на корупција, има обврска во рок од 30 дена да го пријави секое зголемување на собствениот имот, односно на имот на член на нејзиното семејство. Видно од анкетниот лист на господја Јанкуловска, постои разлика помеѓу имотот кој што е заведен до него, до имотот заведен во имотниот лист нејзин и на нејзиниот сопруг. Тоа укажува дека Гордана Јанкуловска нема постапено по одредбите на Законот за спречување на корупција на начин што го нема пријавено зголемувањето на имотот. Очекуваме дека Државната комисија за спречување на корупцијата ќе покрени иницијатива за соодветната постапка на Гордана Јанкуловска. Дополнително, јавно го повикуваме Министерството за внатрешни работи, односно полициската станица Беко, како надлежен орган против лицето Гордана Јанкуловска, времено вработена како министер за внатрешни работи на Република Македонија, да покрене прекршочна постапка затоа што видно од тужбата поднесена против портпаролот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, истата ја нема променето адресата на своето живеалиште во личната карта. Ви благодарам. Повелете прашање. Може ли надвор од оваа тема? Значи, пред неколку дена имавте изјава за министерката Камчевска Милевска. Ќе останете на устната пријава за кривично дело или ќе поднесете и кривична пријава и вие? Значи, Социјалдемократскиот сојуз во континуитет во изминатиот период ги охрабрува државните институции во целост да ги превземат своите законски ингеренции да постапуваат согласно законот без оглед за кое лице станува збор. Поднесената устна кривична пријава е всушност обид за будење на јавното обвинителство на Република Македонија. Повеќе е од очигледно дека со заканите за судски постапки ВМРО-ДПМН одлучи да влезе во дебата со Социјалдемократскиот сојуз на единственото место каде што се осеќат сигурни, тоа се судовите. Социјалдемократскиот сојуз никогаш нема да избегне да се соочи со било кој функционер на ВМРО-ДПМН и на владата на Република Македонија. Проблемот поголем кој што се појавува е соочен и со стравот од, па макар и судско соочување, функционерите на ВМРО-ДПМН, конкретно министерката Канчевска Милевска, очигледно е дека не бира нити место, нити време каде да даде соодветни изјави, и изјавите за евентуално покренување на судски постапки ги дава во присуство на малолетнички деца, на малолетни деца, што очигледно многу зборува за нивото на култура на господјата, политичка култура на господјата Канчевска Милевска. Благодарам.